Здраво, јас сум Христијан Цветковски, доаѓам од Прилеп, Македонија, имам 32 години. Правен сум операција од Gastric Sleeve или ракав на желудникот што се одзима. За İrmet хоспитал дознав од моја пријателка, што си има правено овдека исто операција. Стапивме во контакт со Алина и закажавме термин за операцијата. Бевме од самиот почеток од аеродромот, бевме пречекани од шофер, бевме донесени во болницата заедно со сопругата, значи за неа сето е вклучено во цената. Имаш испитувања секакви од самото дојдување во болницата, на се испитувања до пред операција. После операцијата исто голема благодарност до докторот Али Тарду, до персоналот, до сестрите, до нонстоп се тука до тебе, нонстоп кога и да ги повикаш се тука. За болницата не е како болница, туку е како хотел. Стварно е премногу добро и така и се чувствуваш, значи нема некое болничко да лечеш. Атмосферата е како да си во хотел негде, не во болница. Трет ден, четврт ми утре си заминувам, значи болки до сега немав. Нормално, како и секој човек операција да има некои тегови, некои вакви болки, никакви немав јас. За другите не знам, ама јас никакви болки немам. Би ја препорачал на сите што имаат проблем со истава работа, со килажата и така.